Почитувани гости, драги родители, меѓутоа особено драги дечиња, затоа што ова е ваш фестивал. Не е лесно да се обстои во овие тешки времиња, треба да ствараме традиционални вредности кои што ќе бидат за сите наши граѓани. Имаме прилика тука сигурно денес да ги поздравиме и некои кои што почнале во далечната 98 година да пеат на овој фестивал, а денес се родители. Посебно така треба и да продолжиме сите заедно да го поддржуваме, оној, секој онолку колку што може, се разбира. Меѓутоа, едно да знаете дека Општина Охрид и колку што го помагала досега, и понатака ќе го помага уште повеќе овој фестивал. Му посакувам да слават и златни јубилеи, и дијамантски јубилеи, затоа што овој град е вечен, овој вакви успешни манифестации. На децата им посакувам да имаат уште многу вакви прилики и да гледаат и да учествуваат на вакви фестивали, а на сите нас како граѓани на Општина Охрид ви посакувам пред се добро здравје, мир во душата и сите заедно да одиме напред. Ви честитам на сите кои што го поддржувате и го сакате овој фестивал. Ви благодарам на сите. Ви благодарам и за момент ќе ве задржам на сцената. Го поканувам уметничкиот директор на фестивалот, господинот Методија Бараковски, и нашите драги Мери и Бети да ви врачат еден скромен подарок. Благодариме. Повелете на вашите.